ни претставува чест што можеме денеска да бидеме во подрачната служба на Фондот за здравствено осигурување во Кавадарци, од причина што продолжуваме со проектот на Фондот Отворени денови на Фондот за здравствено осигурување за осигурениците. Ова е наша континуирана заложба да бидеме присутни меѓу граѓаните, директно со нив, да воочуваме кои се добрите страни на работата на Фондот за здравствено осигурување, а кои се и лошите страни, за да заеднички ги детектираме и направиме напори да ги отклониме за наредниот период. За нас најважно е задоволството на осигурениците. Се што правиме во насока на подобрување на условите во здравствениот сектор и подобрување на условите за македонските граѓани кои што имаат потреба од користење на здравствена услуга. Денеска имавме прилика да разговараме со дел од граѓаните од Кавадарци, да споделиме различни ставови и мислења по однос на различни аспекти на работењето на Фондот за здравствено осигурување. Ми претставуваше одлично задоволство да можам директно од осигурениците слушнам одредени нивни гледишта за процесите кои што се во Фондот за здравствено осигурување и добивме одлични предлози за унапредување на дел од работите за кои што е надлежен Фондот за здравствено осигурување. Со тоа само се потврдува тоа дека граѓаните имаат потреба од директорите на државните институции да бидат меѓу нив и да разговараат со нив. Денеска имаме набиена агенда во Кавадарци, покрај посетата и отворените денови во Фондот за здравствено осигурување, ќе направиме посета и на една од ново отворените специјалистички ординации во Кавадарци, во селото Ваташа, Медика Пењушкови. Тоа е една од шесте специјалистички ординации со која што Фондот за здравствено осигурување склучи договор по добивање на дозвола од Министерството за здравство за да бидат дел од мрежата, со што значително ќе се подобри специјалистичката здравствена заштита за граѓаните на Кавадарци и околината, што ќе биде една додадена вредност и заштеда на време и ресурси за нив, за да не мора да патуваат до подалечните градови да добијат специјалистичка услуга, тоест го прошируваме опфатот на специјалистите во Кавадарци. Исто така планираме посета и на јавната здравствена установа Општа болница Кавадарци, каде што ќе се сретнеме со директорот и со менаџерскиот тим. На мое барање ќе се сретнеме и со началниците на одделенијата и поширокиот колегиум на здравствени работници, за да директно поразговараме и со нив за условите за работа, аспектите на нивната работа, во каква кондиција е болницата и се разбира да отпочнеме постапка на договарање на новиот буџет за 2017 година. Фондот за здравствено осигурување става фокус на Кавадарци, како и на сите останати градови во Република Македонија. Изминативе две години исклучително е забележливо зголемувањето на буџетот на сите здравствени установи, меѓу кои и на Општата болница во Кавадарци. Само за илустрација, буџетот за таа установа во последните две години е зголемен за најмалку 15 милиони денари. Тоа се средства кои што тие треба да ги искористат за подобра и поквалитетна здравствена заштита на граѓаните на Кавадарци. Ние доаѓаме често тука, сме на терен, ова не е наша последна посета. До скоро видување, ви благодарам за оваа можност.